Со решенијата кои ги добиле четирите семејства во Гостивар, се најавува 18 септември како датум кога треба да се срушат нивните стамбени објекти во кои живеат 11 лица. По реакцијата на жителите, рушењето е одложено за 7 денови. Во нивните изјави тврдат дека ги поседуваат сите потребни документи, како што велат, домовите се изградени во 1996 година и дека во тоа време никој не можел ни да помисли да изгради објект без да ја поседува потребната документација. 26.5. добиме решение за рушење на нашите градби. И на основа тоа решение отидоме да прашаме во општина кај началникот на урбанизам да прашаме што е работата, што изненадно ни дојде. И отидоме да прими началникот, началничот со ова решение што го донел тој, што е работава, носим имотни листови дека кучите са наши, пошто во решението пишува дека се дивоградби. Тоа викат вие предупредување началникот, али улицата мора да се руши, викат. Тоа викаме за надокнада нешто, кај че одиме ние, со стан со тие работи. На улица едино че не важате. Не, вика, че додека не се направи експроприација, ние нема да рушиме. И ми е на основу тоа, си седиме дома, нормално. И на во понеделникот на 15.9. мислам, ни дојде известија дека на 18.9. Обштината ќе дојде да ја отвара улицата, да ги руши објектите. Ние пак отидоме кај началникот на урбанизам, му викаме, началниче, како ни рековте вие, додека не се изврши експроприација на земјиштето, нема да почнете со градба. Ама се измени законот, викат, можеме ми е да рушиме, па после да вршиме експроприација. И експроприација, викат, ќе вршиме само на земјиштето. Објектите, викат, нема да ви биде обештетени, пошто биле дива градба. Добро, му викам, овој документ за вас е важечи, за мене, викат, тоа не е важечо. Еве му викам пресуда како сме дошли ми е до земјиштето, како го купил татко ми, со се куча, со свите тие работи. 66-та е правено. За мене вика тоа не е валидно. Ние бараме прво да се изврши обештетување, а после ние не сме против улица. Значи, општо добро е, нека се отвори. Ама да бидеме обештетени. Кога ги добиме документите, пойдоме во општина да се разбереме. Што е работава, тама ни рекоа, мора да се руши. Бараме обештетување, нема каде да престоја. Јас му викам на градоначалник, добро градоначалниче, че дојдете да рушите. Каде е со фамилијата, че видам? Каде че ги изнесам стварите од кучата? На улица? Че градиме некои социјални станови, па че ви доделим. И кога че би да тие социјални станови? До тогаш кај че престоево. Ние не бараме да не се отвори ту лица. У стари не спречуваме. Него да ни се обештети. Таку че сме правили со години. А веќе 30 и нешто години кај што живееме тук. И не може наставно така на улица. Дали вие правевте кучата? Татко ми и ја, добро, заедно. Тогаш зашто работа. Да. Оставштина од татко. Градоначалникот на Гостивар, Невзат Бејта, со спротивно тврдење, вели дека засегнатите не поседуваат никаква документација за собственост на имотот. И тука тие немале право да градат. По тоа време имат градено, али сега дојде време. И процедурата не е направена за еден ден, туку близо една година. И сите законски процедури ми ги имаме направено. И пато треба да се отвори, што го опфатува. Јена и Дутлок. Над Вардар треба да се гради мост. И тоа е барање на 100 на граѓани на нашата општина. Процедурите имат поминато и во комисијата на Советот, и со мнозинство на гласовите во Советот имаме донесено одлук. Да имаше нешто спорно, ќе реагира. Али за тоа дали има добиено од претходните власти парите, тука има државна администрација и ќе го провериме и мислам дека тука немат право граѓаните да се жалат и ние го одложивме поради тоа што бараат тие да се одложува уште една недела или да ги остранува своите лични ствари или да ми донесат документ.
дека имат право, тие нема никакво право. Силјановски отвори нова можност да се одземе имот до нивните кучи и да се отвори новиот пат. Со началникот на урбанизам, ние му дадоме предлог да дојде до нашите темели од кучите и да отвори тулицата, спогодбено. Да се спогодиме и да дојде да си отвори. Значи може алтернатива и таа, ама началникот не е волен за ништо да се разговарат. Неговото 18 метри ка мора улица да видат и крај. Градоначалникот вели дека е должен да ги спроведува законските регулативи, а собствениците ќе бидат соодветно обештетени. Тоа е утопија. Прво треба да се отвори, па да се гради мост. Ние немаме друг проблем. Другата страна е земјиште од општина или државен имот. И немаме во дуток, ние немаме никакви проблеми. Само тие, да има решение тие да се легализират и да не се отвори патот, зашто ја да инвестирам тука и зашто да трошам пари. Али тоа е желба на граѓаните. Тоа е главната артерија на градот Гостивар. Според направената пресметка од страна на жителите, вредноста на имотот изнесува 350 000 евра за објектите и 200 000 евра за земјиштето.